Кризата на огревното дрво и понатаму продолжува. Годинава огревното дрво урива ценовни рекорди. За кубен метар веќе се плаќаат по 3000 и 3500 денари. Вистински хаос се случува. Граѓаните молат Бога да потрае летото. Оние кои се уште не уплатиле било каде за огревно дрво и тие што немаат средства да си купат, знаат во каква ситуација се наоѓаат или како име, речиси на самиот старт на грејната сезона. Многу од нив се уште не се снабдени со дрва. Не. Затоа што моментално се скапи, чекаме малку ако може да поевтинат. Ако може, ако не може, ќе тражиме други излази. Скапи се. Ако не на струја, па веројатно струја или други извори на енергија. Оти у државните институции кај пензионерите дрвата не се качени, а кај приватните овие транспортери еве качени се слушам некоја цена до 3500. Не. Не. Немаше дрва, а и немаме пари на почетокот да пишаме се во списокот, а не уплатиме рата. Пишувам немаш рата, значи отпаѓа. Е сега се интересирам, вика дека дрва нема. Дрва нема. Е сега пред малку бев у пензионерското, интересира се, вика за сега нема. Донесат ти лоши дрва, не убави, враќаат ги парите, да се бараш на друго место. Меѓутоа, сега се поскапи. Сега овие приватните тражат над 3000 од кубик, тоа е многу. Домакинствата за грејната сезона се во паника, дека зимава ќе останат без огрев. Тие не паметат дали некогаш цената на дрвото се искачила толку, освен тоа дрва тешко се наоѓаат. Велат секојдневно ги контактираме сите можни добавувачи, но безуспешно. Од македонски шуми велат дека количините на огревното дрво се ограничени. Тие деновиве вршат продажба на огревно дрво, соборено покрај пенушка на дап и бука. Се повикуваат сите заинтересирани правни субјекти кои вршат промет на дрво да се пријават на огласот. Условите за учество се правниот субјект да поседува решение за промет на дрво и дрвни сортименти. Правното лице кое ќе склучи договор се обврзува дека максималната малопродажна цена ќе биде 3000 денари по метар кубен за дап и бука. Заинтересираните да се пријават на огласот во рок од 5 дена во подружниците кои работат во јавното предпријатие Македонски шуми.